Од среда, 1 јули, започнува културната манифестација Петровденски конаци 2015. Организатор е Националната установа Центар за култура Бели мугри и истиот го збогатува културниот кочански живот веќе 9 години по ред. Проектот ќе трае од 1 до 12 јули и во тој период секојдневно ќе бидат одржувани различни настани. Почнуваме на 1, завршуваме на 12, местоположбата ќе ни зависи од временските прилики, но она што го имавме сознание, значи, пред се ќе биде сконцентрирано во Центарот за култура и околу Центарот за култура. Во следните 12 дена ќе имаме повеќе настани. Први, среда, значи 20:45 минути, отварање со настап на Неад Велиов и неговиот оркестар, Кочани оркестар. Целта ни беше со неговото отварање да го претставиме неговото 40 годишно творештво, едноставно во мал сегмент, едноставно да доловиме, односно да на кочанската јавност, па и на републичката јавност да дадеме на враќање на едни информации, би рекол, за неговото творештво што постои. Почувствувавме дека малку го знаеме неговото творештво, надвор од границите повеќе знаат за него, па затоа си рековме, ајде на отварањето да биде. Мислам дека човекот заслужува да му дадеме повеќе простор, но се надеваме дека неговата здравствена состојба ќе биде подобрена и дека ќе не удостои, значи, да биде дел од неговиот оркестар. Ликовни перформанси, изложби, промоции на книги и слични настани ќе бидат само дел од случувањата во тој период, меѓу кои значајно е да се напомене Балканската поетска вечер, на која ќе присуствуваат поголем број на поети, како и интересни други настани. Правилото „крајот го краси делото“ се потврдува и овој пат. Манифестацијата завршува со голем концерт во градскиот парк на 11, на кој ќе присуствуваат музичките групи Шекспир и Next Time, како и Тони Зен заедно со Флека. Во трговскиот центар Баскерфест ја затвара 12-дневната манифестација.